Во Пелагонија најголем дел од дискусиите кои што ги водиме во делот на сточарството, односно на мекопроизводството, тука имаме сериозни забелешки од страна на сточарите дека млекото има цена која што не е рентабилна, едноставно го доведе во прашање нивното производство и неколку од сточарите веќе ми најавија дека планираат да го намалат своето стадо заради тоа што немаат рентабилност. Во делот на тутунопроизводството јас изминативе 30-тина дена постојано апелирав дека има сериозни отстапки од во тој дел, во делот на проценката на тутунот, затоа што според мене не е само да се откупи секој килограм, треба и проценката да биде реална, затоа што тие земјоделци, тутунарите цела година работат, едноставно ова е моментот кога сакаат да си го валоризираат трудот. Нажалост тоа не е реалност, се случуваат сериозни отстапки, меѓутоа исто така не знам од која причина ниту актуелниот министер ниту инспекторатот за земјоделство не посветуваат сериозно внимание се со цел да го спроведат законот на терен. Јас во делот на подрачните единици на неколку пресконференции воочив дека има сериозни отстапувања од она што значи законско работење. Овде ка конкретно во ова подрачна единица во наредниот период ќе отварам посета и ќе разговарам сите актуелни ситуации, меѓутоа она што сакам да го генерирам во делот на подрачните единици дека за жал има отстапки од законското работење. Аз како што кажав на неколку пресконференции открив неправилности за кои што ќе поведам постапка. Се со цел дека мора да се работи согласно законот и согласно прописите.